На надпреварот во Лежење, што се одржува во Црногорското етно село Монтенегро, Брезна, кое се наоѓа меѓу Никших и Плужине, утрова беше соборен рекордот постигнат во 2021 година, пишува РТЦГ. Дури 12 надпреварувачи лежат повеќе од 120 часа и со тоа го соборија до сегашниот рекорд на победничката на надпреварот Дубравка Алексик од Подгорица од 2021 година, која лежеше 117 часа. Овој надпревар, која прави Црнагора единствена во Европа, е особено интересен поради прифатениот стереотип дека црногорците се мрзеливи.